Во интенцијата на човекот да ја открине големата тајна на своето постоење, се употребувале различни методи и средства, често пати имплицирани од духот на времето во кое живеел. Битката по тесниот тегобен стрм пат по кој че корела можела да доби исклучиво со помош. За нејзино наоѓање мора да постои борба, заради што единката ја наоѓа помошта во самата себе. Во долготрајното контемплативно вловочување, таја одгатнува тајната на она што се нарекува живот, го освојува идеалот на безсмртноста и нурнува во бесконечноста. Освојувањето на идеалот на безсмртноста има највисока антрополошка вредност. Од една страна, безсмртноста се наоѓа над и надвор од световниот, профан живот, од друга страна, таа се освојува само со саможртвуван процес на отфрлање на содржините од секојдневието, при што саможртвата подсетува на доброволно умирање. Преку личната жртва се победува смртта, додека животот е исполнет со подготовка за ново тело и потврда на друг начин на постоење, за живот во вечноста. Да се живее за вечноста може само во ирационалноста. Ирационалноста е исто така дел од ризницата на животот. Таа открива конечен одговор на животите дилеми и прашања. На друга страна се јавува патот на заедништвото со полна вера во заедницата од која поединецот е воден во своите делувања и насочуван кон сеопшта благосостојба. Ближниот свој го сваќа како дел од себе, со што развива девоциско чувство во таа мерка која конечно ќе го одведе до невисоката цел. По кој пат ќе тргне поединецот, зависи од неговата внатрешна структурираност, но целта останува иста. Во Платоновото учење за државата, само општото е совршено и стварно. Колку нешто е поопшто, толку е посовршено, бидејќи единештоста представува распарчување. Оттука тој единките ги починува на општото добро на државата. Државата не може да трпи никакви компромиси со нив, бидејќи таа организација која треба да се смета за апсолутна, а единката треба да биде подчинета. Но, интенцијата на државата да го укине раздорот меѓу единките никогаш не наоѓа адекватен одраз. Тој избива за ситни нешта, иако е забранет за крупни. На крајот Ерида, срекно протерана однатре, се свртува кон надвор. Место судир на единки предизвикува војна меѓу народите. И тогаш бара, одеднаш и во голем обем, како натрупана вина, крвави жртви кои поединечно и беа ускратувани, со мудри мерки на предпазливост. Ако се предпостави дека сето тоа најпосле ќе се надвладее и острани со разумот, втемелен на милениумско искуство, тогаш пренаселеноста на целата планета ќе биде резултат чија страот нас може да се предпостави само со значителна мокна имагинација. Владењето на умот се остварува само во видот. Целта, меѓутоа, не се достигнува со мирно, заедничко делување на единките. Човекот сака слога, но природата подобро знае што е добро за неговиот вид. Таа сака не слога. Својата цел ја остварува токму разбудувајќи ги и раздвижувајќи ги страстите, саможивоста и судирот на моќите. Незиното величество политиката се наметнува во човекот како израз на неговата екзистенцијална непостојаност. Нема почит, не љубов, само форма на средени, објективни односи на моќ и ранг. Во основа владее само презирањето и секако потајно презирањето на сите други. Респект постои само пред моќта, важењето на јавно мислење, парите и успехот. Оние кои се одговараат според карактерот, заедничките интереси и заедничката омраза имаат доверба во взаимноста која сепак константно оди паралелно со недовербата и мислата за можното предавство. Ако сакам да живеам, морам да приминам некој вид насилство. Морам и сам да претрпам насилство. Морам да пружам помош и да ја примам со благодарност. Морам да го ограничам јасно она, или да го заобиколам во договор и компромис. Државните злосторници неретко за себе ја сакале вистинската држава наречена татковина, или повисоките интереси на човекот како екзистенција, наспроти моменталните интереси на оние кои само поседувале моќ.
Констелацијата во која единките секогаш ќе бидат во се подредени неприфатлив е за особени личности, херои на животот, висшиот тип на човек. Единката открива во себе принципи кои не се презентни во општеството и не се обликувани и детерминирани од заедницата. Тие го носат во себе повикот на слободата и стремежот кон нешто повисоко и подобро од она што веќе е. Моралните принципи на сите творечки личности се со интуиција најдени и со љубов носени. Тие немаат идоли однапред, туку стануваат идоли за оние кои доаѓаат по нив. Тие ги представуваат прогресивните принципи, чие остварување најчесто е наменето за едината. Поколенијата ќе се одушевуваат со вредните од нивна страна откриени принципи на животот. И додека првите би можеле да се поврзат со инстинктивно рационалната компонента на човековото суштество, кои произлегуваат од основните структури на човековата заедница, дотегаш другите принципи сигурно ја откриваат неговата слободна димензија на живење, како и развојни начина на таа основна морална структура. И не само морална, тежнејќи свесно кон целта, човекот го следи она за што е повикан. Својата мисија и животно определување го насочува во наоѓање на вистинскиот пат, кој води од едно јас на единката кон еден Бог, една вистина, која го менува името со менување на времето и народите. Сите луѓе се борат за една единствена цел, иако со различни методи и средства. Ветената земја е во нашето срце и благословен е оној кој ќе најде. Битката може да се добие, но само со помош, а помошта е единствено и само во нас самите. Божествената суштина, темелена некаде во длабочините на човековото суштество, на моменти го осветлува патот по кој треба да чекориме. Од каде? Каде? Зошто? Дали човекот ќе одговори на овие така едноставни прашања кои не му даваат мир ниту за момент? Може би ќе добиеме брзо одговор, ако сме во состојба да дојдеме до сознанието за што или кој се однесуваат наведените прашања. Одговорот наведум изгледа многу едноставен. Јас. Да, но знаеме ли ние кој е тоа јас? Дали во мене е еден единствен јас или пак се многу повеќе? Во Јовановото Евангелие стои: во почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Бог беше Словото. Тоа во почетокот беше во Бога. Се стана преку Него и без Него ништо не стана. Како човекот ја чувствува присутноста на животот во себе? Својата собствена екзистенција тој ја чувствува како јас и го изразува во прво лице. Јас сум. Ако значи животот е Господ, и ако животот во свеста на човекот се јавува како јас чувство, тогаш јас е Господ во мене. Тоа го кажува и Библијата, бидејќи на Мојсиевото прашање, што значи името Господ, Господ одговара: Ехеје, што значи јас сум. Јас сум. Тоа значи јас се наоѓа во вечна сегасност, бидејќи не се вели јас бев, ниту јас ке бидам, туку јас сум. Тоа е непрекинато вечно сум. Господ. Знае ли човекот дека нашето јас е живот, значи Господ во нас? Не. Човекот за тоа не е свесен. Свеста на просечниот човек е премногу ограничена да би можела да се приближи кон Господа и со Него да се соедини. Но таквата можност постои, што ја докажале големите учители, Божји луѓе кои живееле во материјално човечко тело во нашата средина. Нивната свест била еднаква со Божјата. Јас и Отецот сме едно, вели Христос во Библијата. Со својот собствен живот докажал дека единството со Господ е можно во човеково тело, дека телото не представува препрека и божествената свест за секој човек е досеглива цел. Човекот гори со незгаслива жет да се воздигне и ја постигне таа цел. Тоа непрестано стремење кој на високото е исто така едно од оние особини по кои човекот се разликува од животните. Животото никогаш не се стреми да биде повеќе од она што е. Само внатрешниот нагон го принудува човекот
да постигне повеќе од она што е, бидејќи тој и несвесно ги чувствува можностите скриени во себе. Тој нагон го поттикнува божественото јас во нас, кое постојано предизвикува незадоволство од постигнатите резултати и не поттикнува да чекориме понатаму додека не ја постигнеме највисоката цел. Секој сака да биде семоќен, се да знае, тоа значи мора да стане Бог. Секој сака да биде семоќен, се да знае, тоа значи мора да стане Бог. Меѓутоа, секоја единка да стане Бог е невозможно, но затоа незината свест може да се воздигне по човековото постоење, да се возвиши и стопи со Бог. Таа можност ја посочува Христос велејки: не ли е напишано во вашиот закон? Јас реков, богови сте. Свеста е состојба на нашето јас, која исчезнува кога гледајќи се себе си, стануваме свесни за себе и тоа го забележуваме. Таа состојба има различни нивоа, во зависност од тоа колку сме се сватиле себе си. Што помалку се познаваме себе си, во поголема мерка ќе биде ограничена нашата свест. Кога нашата суштина ќе ја запознаеме во целост, тоа ќе биде најголемиот степен. Таа состојба е совршена, бидејќи 3 е во 1 и 1 е во 3. Познание, субјект во познанието, објект на познанието. Просечниот човек не е во можност да ја доживее таа состојба, бидејќи не ја познава својата суштина. Се што е создадено, создадено е со помош на Логосот, кој пред почетокот на создавањето бил Бог. Така секој вид на живот во космосот е откровение Божје, а мерата на откровението зависи од степенот на кој се наоѓа свеста. Може да се види колку свеста на растителниот свет се разликува од свеста на животинскиот свет, а оваа пак од највисокото земно ниво на свест на која се наоѓа човекот. Разликата е голема. За растенијата едва и да може да се каже дека поседуваат свест. Сепак фактите зборуваат за постоење на некаква свест на почетно ниво. На тоа упатува нивното однесување. Кај животните појави може да се запазат различни нивоа на свест. Привидно безживотното минерално рамниште представува најниско ниво. Фактот дека кристалите се градат сами спрема строго геометриски правила говори во прилог на тоа дека не се сосема безживотни. Следува растителниот свет, каде веќе наоѓаме органски животни појави. Животните имаат инстинкти, нагони и чувства. И конечно човекот, кому во тој след на развојот му е овозможено да е надмине животинската состојба и зачекори на скалило кое води по нагорна линија, во светот на разумот. Неговата способност за размислување го подига над претходните рамништа. Сепак, во него се задржале материјалните, растителните или вегетативни и животински особини. Човекот, кој се наоѓа на примитивен степен на развој на својата свест, се уште е многу близок до животинското ниво, за да може својот разум да го насочи кон повисоки аспирации. Тој го користи својот разум за да ги задоволи своите подредени нагони. Природните сили се јавуваат во него како најсирова саможивост. Некои особини не ги нарекуваме напразно животински, бидејќи нашиот животински живот сепак е животно во нас. Човекот всушност е величенствено конструирано орудие за откривање на духовното рамниште на материјалниот свет. Развиениот мозок му овозможува со помош на својот разум да биде посредник на божествената суштина, а на земниот свет активен во служба на несебична цел. Човекот е посредник, алка која ги спојува духовниот и материјалниот свет. Додека неговото тело припаѓа на материјалниот свет, неговата мисија е својата свест да ја задржи во невисоките духовни сфери и она што таму ќе го сознае со помош на разумот да го открие во своите мисли, зборови и дела. Свеста ги следи желбите. Зошто? Каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше, вели Христос. Се додека нашите желби не врзуваат за материјата, не можеме да бидеме слободни
и остануваме заробени во материјалното земно рамниште. Затоа сме нестрекни и постојано незадоволни. Во своето слепило, човекот се издвојува од единството, се изолира и ја губи свеста за фактот дека е дел од голема целина, дел на апсолутот и дека е еднаков со него. Како ослабуваат неговите врски со Бога, така опаѓаат и неговите моќи. Станува слаб и субјективен во својот егоизам. Просечниот човек не може да црпи сили од изворот, скриени во длабочината на неговата свест. Тој е заробеник на својата личност, а како таков има замаглен вид. Тие имаат очи, но не гледаат, вели Христос. Тој не е во состојба да ја подигне својата свест на повисоки слоеви во своето суштество. Патот на единката е индивидуален пат кој имплицира внатрешно контемплативно длабочување, барање на самиот себе си, поистоветување со сопственото божествено суштество. Тоа е пат по кој чекори секој сам за себе. Вистината постојано го менува своето тело, баш како што се менува и човекот. Животот, бесмртен вечен прапричинител, не се менува, но материјата на патот по кој се открива нужно го следи законот на кружен тек. Животот трае и постојано го менува начинот на својата експресија. Телото во кој е вселен е само негов инструмент кој со одменување на времето се троши и пропаѓа, отстапувајќи место за ново употребливо. На тој начин животот, кој е вистина, постепено ја развива материјата додека конечно со нејзина помош не се покаже во блескотно совршенство. Примитивниот човек верува дека е во можност сопствената судбина да ја управува по своја желба, што би имплицирало случувања какви тој ќе посака. Но наскоро е присилен да воочи дека многу повеќе сили се вплеткани во неговиот живот, принуден е да ги следи, воспротивно, според неговото сваќање ќе биде казнет. Во својата гордост, вообичаено успесите си ги припишува себе си, така што верува во јавувањето на невидлива сила, дури тогаш кога таа е лута на него, кога сака да се освети за нешто или да го казни. Тој ќе биде обземен со страв и понизност, така што неговата гордост и суета ќе бидат разнишани и по признавањето на незината моќ ќе ја нарече Бог. Во представата на примитивниот човек, Бог е секогаш сила која предизвикува страв и која мора да се умилостиви со жртви, често човечки, со што народот би бил спасен од казна. Како се воздигнал човекот, така постепено го развивал и поимот за Бога. Почнува да верува дека и успесите, а не само неуспесите, доаѓаат од Бога, така што Бог, како што казнува, така и благословува. Сега тој Бога го дистингвира на добар и зол и се уште настојува со принесување жртви и молитви да се соземе во својот страв. Како што времето минува, така човекот непрестано стекнува нови искуства, со што се развива неговото внатрешно лице и слух. Тој ги отвара очите и почнува да ја спознава бескрајната мудрост, која својот израз го наоѓа во природата. Човекот полека воочува дека сите откровенија полни со благослов, како и сите негови неуспеси, маки и удари на судбината кои го снаоѓаат, се последица на неговото незнаење и неразвиеност, а не Божја казна. Како што вели Епиктет, стварите никогаш не се лоши, туку само начинот на кој ти размислува за нив. Човекот постапно почнува да го ослуштува својот внатрешен глас, кој го учи дека Бог е татко пон со љубов, кој го прифаќа и неголемиот грешник доколку се покае. Бог не е Бог на освета, туку Бог на љубовта, а љубовта секогаш простува. Бог не сака да патиме и својата рака која помага, секогаш е подготвен да ја подава, да не ослободи од патења кои самите сме ги предизвикале во собственото слепило. Постепено се разбиструва маглата на незнаење, нашето знаење расне, додека конечно сватиме дека нашата земна екзистенција не е контингентност. Постои намера, цел, која човекот мора да ја досегне. Тој мора да ја најде вистината, да ја спознае врската меѓу Творецот и човекот. 1000 години се поминати, додека човекот, по совладувањето на материјалното рамниште, не се развил толку
за да се запраша. Кој сум јас? Одговорот мора да се најде. Бог ја всадил вистината во човекот и човекот нема да може да одолее на собствената вистина, бидејќи таа ќе му шепоти во уво, се додека не свати дека целта на неговиот живот е да се најде себе, Бога. Кога човекот во своето спознавање стигне дотаму, веќе нема во својот неразумен страв да се затвара пред Бога, туку ќе настојува што повеќе да му се приближи. Тој ќе чувствува незгаслива жет за Бога и ќе сака со цело свое срце да се соедини со Него, се додека Бог не ја згасне неговата жет и неговата душа обвиткана со темнина не ја осветли со светлоста на вистината. И така човечката свест не се соедини со Бога. Оној кој ја сознал својата вистинска мисија, исполнет со љубов кон ближните, ја шири вистината во желба и останатите луѓе да ги избави од маки и незнаења. Примитивниот човек, кој се уште не е зрел за духовни височини, обично сака да се моли на својот Бог во неговиот видлив, опиплив облик. Затоа вистината се затскрива во символични форми кои одговараат на степенот на развиеност на народите. Така светите тајни на внатрешниот пат на човечката душа, ни символичен говор и церемонии се прилагодуваат на постојните духовни аспирации. На тој начин настанале религиите, догмите и церемониите кои содржат учење, вистината. Религијата е тело на вистината. Се што ќе се роди, мора и да умре. Религијата е тело, а телото е минливо. Догмите се состојат од зборови кои со време ја губат својата сила и се трошат. Догмите, кои во почетокот ја црпеле својата сила од непроменливоста, со време станале крути заради таа непроменливост. Јазикот е жив, постојано творејќи нови зборови, отфрлајќи ги старите, истрошени и конечно неупотребливи. Догмите, кои со време станале крути, повеќе не се соодветни да го изразат живиот дух на вистината. Им недостасува потребната еластичност за да се прилагодат на изменетите времења, развој, наука и изменетите духовни потреби на народите. Зборовите остануваат празни и луѓето во потрага по вистината не можат повеќе да го откријат незиниот дух низ церемонии. Ритуалите повеќе не задоволуваат. Основачите на религиите, кои вистината преку церемониите символично ја прикажувале, одамна се мртви, а символите, вековно минувајќи низ многу раце, ја изгубиле својата вистинска смисла. На крајот останала само празна амбалажа од садот, кој некогаш ја содржал вистината. Вистината е една единствена, само средствата на изразување се менуваат во зависност од барањата на времето и народите. Единката, која во себе за прв пат ќе го осети копнежот кон вистината, може би напуштајќи го цивилизираниот живот, неговата забрефтаност, само што ќе се обиде да се концентрира на мир, ќе биде обземена со навала на 1000 впечатоци сеќавања од штотуку напуштениот начин на живот. Со растежот на самосвеста, состојбата нема да се подобрува, туку напротив, ќе се влошува. Во низината свест, ширејќи се, ќе бидат присутни силни впечатоци од самото раѓање, како и оние закопани во длабочините на несвесното. Нивната експресија ќе биде со така голема силина, што би имплицирала повторно проживување во стварноста. Тоа е тежок временски период во кој мора да се прекине со сите сеќавања, преработат сите впечатоци и конечно повеќе не се чувствува синџирот на личните впечатоци. Сите доживувања, без никаква дистинкција, добри или лоши, мораат да се расветлат и сублимираат во искуство. Единката мора да ги препознае причините и силите кои ги имплицирале доживувањата кои се повеќе и повеќе ја приближувале до целта. Тие причини и сили ја развивале незината дистинктивна моќ, потекнувајќи ја да се ослободи од робството и конечноста на она што дотогаш го нарекувала живот, а потоа постигне слобода во вечното во Бога. Потребна е долгогодишна работа да се постигне таа состојба. Често еден човечки живот е прекраток за свеста да успее во издигнувањето на бесмртно рамниште во која единствено постои љубов, мудрост и вистина. Секој човек кој стреми кон крената цел, божествената самосвест, мора да чекори сам за себе.
со сопствени сили да се избори за секој чекор на тесната и стрма патека. Доколку чекориме по заедничкиот пат, тогаш сакај ги ближните своји како себе си, зошто каде се двајца или тројца собрани во моje име, таму сум и јас посреде нив. Доживувањето и остварувањето љубов кон ближниот е патот на колективизмот. Единството, фундирано на љубов кон ближниот, внесува светлина во душите кај многу искрени трагачи по вистината. За да бидат сите едно, како што си ти, Оче, во мене, и јас во тебе, па така и тие да бидат во нас едно. И како што е телото едно, а има многу органи и сите органи од тоа тело, па колку и да се тие едно тело се. Какво е тоа прекрасно доживување? Прекрасно е кога ќе сватиме дека сме делови на една голема целина, дека припаѓаме еден на друг, како што раката и ногата припаѓаат на едно тело. Кога во нашиот ближен не гледаме странец, туку дел на нашата суштина, како што сме и ние дел од него. Прекрасно е кога ќе се доживее и спознае големото братство. Сваќаме дека сите се патници на патот кон иста цел, без оглед што патиштата ни се разликуваат и што некој чекори во чизми, друг во чевли или пак бос. Ги подаваме рацете едни на други и помагаме животот да биде поубав, подобар и полесен. Животот, изграден на заедништво, е царство небесно, доколку секој е свесен за тоа единство и не се стреми да ја потисне личноста на другиот, туку настојува да помогне поединците да го развијат својот талент, а заедништвото го негуваат со љубов. Заедницата, меѓутоа, е пекол, ако луѓето во неа живеат присилно и без љубов. Наместо поттик, таа станува пречка за напредокот. Исус точно знаел дека би било залудно на неукото мноштво да му зборуваат за подсвесното, надсвесното или божествената суштина, бидејќи не би бил разбран. Тој сакал да помогне на целото човештво, а не само на оние кои поединечно тргнале по тесната макотропна патека кон освојување на самосвеста. За неукото мноштво, неспособно да се издигне до повисоки духовни сфери, единствен спас се наоѓал во остварувањето на нужната суштинска законитост. Не е неопходно вистината да се свати со разум, бидејќи ако се труди да се доживее љубов кон ближниот, со полно добра волја ќе се постигне воздигнувањето и ширењето на свеста. Имам уште многу да ви кажувам, но сега не можете да носите, вели Христос. Се додека не стигнеме до Бога, додека не се соединиме со Него, дотогаш верата ќе биде единствената врска меѓу нас и Него. Но, кога ќе ја постигнеме целта, таа врска повеќе нема да ни биде потребна. Верата тогаш ќе се претвори во знаење. Секогаш кога неколку несебишти луѓе ќе се соберат да остварат некоја возвишена идеја, било создадено нешто големо, убаво и трајно. Секогаш таков заеднички труд бил крунисан со успеси и благослов. Благословот почивал на заедничката работа се дотогаш додека не се свртувало од патот на несебичноста и заедништвото. Оној час, меѓутоа, кога во прв план ќе излезат личните цели и стремежи, неминовно доаѓало до пропаст и уништување. Како заклучок би можело да се каже: како единка, човекот чекори по пат на длабока контемплативна интроспекција, по индивидуален пат, додека како припадник на човештвото, тој треба да чекори по заедничкиот пат, да го усвои колективниот дух, смислата на организација и практичното. Обата пата, еден без друг, не представуваат решение. Тие мора да се сретнат и проникнат еден со друг, бидејќи ниту еден не е потпон без другиот. Заедничкиот пат ја потиснува личноста и празене, ако внатрешниот не се потруди за содржината, а резултатите на индивидуалниот пат може да се манифестираат само на заедничкиот пат. Човештвото е големо тело, тело на логосот, а телото е составено од клетки, и ако тие клетки, секоја засебно, немаат поволни услови за живот, тие ќе пропаднат, а со нив и целото тело. Секоја поединечна клетка мора да живее и биде здрава, со што би била корисен дел од големата целина.
а на клетката пак, за да живее и биде здрава, потребни е соработка со големата целина. Врската меѓу единката и големата целина толку е цврста што тие една од друга се неразделни. Интегритетот и животот на телото се континуирани, непрекинати, се додека во телото обстојува човечката суштина. Во телото на возрасен човек клетката не е онаква каква што била во детството. Само суштината е иста. Суштината го исполнува телото, односно клетките на телото со живот, и само што клетката ќе се одвои од телото, кое суштината го исполнува со живот, таа пропаѓа. Меѓутоа животот кој ја исполнувал клетката не умира, току понатаму и дава живот на некоја друга клетка. Луѓето поединечно се клетки на човештвото, а човештвото е тело на Логосот кој е Христос. Луѓето значи се клетки на Христовото тело. Со смртта нашето тело се одвојува од големата целина, живот, меѓутоа нашето јас продолжува да трае во божествената суштина. Човекот кој својата свест ќе ја поистовети со телото, после смртта ќе се најде во состојба слична на сон. Апостол Павле вели: еве, тајна ви кажувам, сите нема да умреме, но сите ќе се измениме. Оној кој ќе ја доживее својата свестност во божествената суштина, тој и после смртта ќе биде свесен за своето понатамошно постоење. Тој ќе ја задржи свесноста за себе. Христос вели: кој верува во мене и да умре, ќе живее. Христос е нашата бесмртна суштина, без оглед како ние тоа го нарекуваме. Човек е алка кој го спојува материјалниот и духовниот свет. Неговиот духовен свет значи дека тој мора да го помине патот на само свеста до крај. Но како припадник на материјалниот свет, тој мора да се усовршува и своите способности да ги стави во служба на љубовта кон ближниот, бидејќи суштината со посредство на материјата се манифестира како љубов кон ближниот. Нашето внатрешно единство го чувствуваме како универзална љубов. Христос во Библијата проповеда два пата. Патот на суштината. Јас сум патот, вистината и животот. Тоа е внатрешниот индивидуален пат. Патот на љубов кон ближниот. Сакај ги ближите своји како себе си. Тоа е надворешниот заеднички пат. Нашиот живот ќе биде потпон ако ги исполниме двете Христови учења. Секој од патиштата е содржан во другиот, но дури тогаш кога ќе се стигне до крајот на патот. Едниот остварува единство одејќи од надвор кон внатре, а другиот одејќи од внатре кон надвор. Се додека луѓето не постигнат совршенство, привидно ќе постојат два пата. Ако ги следиме обата, совршенството ќе го постигнеме побрзо.